Лазар Личиновски е роден во село Галичник 1901 година. Уметничка школа со академски курс завршил во Белград 27 година. Специјализирал ѕидници и техники во Париз, во ателието на Марсел Леноар и кај Пол Бодуен на Високата школа за уметност и занаети. Ги посетувал и ателиета на Андре Лот и Академијата Гранд Шомие. Живеел во Белград, а потоа во Скопје. Бил член на предвојната белградска група Облик, професор и директор на Училиштето за применета уметност во Скопје, како и дописен член на САН. Добитник е на Октомвриската награда за сликарство од 1959 година. Делото Радожда од 1953 година е пејсаж кој се карактеризира со особена ритмика на виртуозниот преплет на оживеаните корења на дрвјата. Во ова уметничко дело се истакнуваат светлите контури на корењата и поинтензивна релјефност на бојата. Изразена е хроматската звучност на бојата, заситеноста и густина со нагласена колористички квалитет и интензитет. Влијанието на експресивниот потек и фовистичкиот интензитет на бојата го карактеризираат ова уметничко дело како едно од ремек делата на македонската модерна уметност.